На 7 септември музеот на македонската борба ќе одбележи својата петгодишнина со промоција на собствената брошура, ќе најавиме новата освежена веб страница, како и секоја година ќе избереме најдобар музејски работник, ќе поставиме табла со имиња на оние кои го создадоа овој музеј и неговата поставка, ќе ги најавиме сите наши настани до крајот на оваа година и за прв пат ќе ги представиме живите сцени во конференцијската сала, значи тука, кои ги изведуваат учениците на МБУЦ Илија Николовски Луј во поставката и кои беа причина за освојувањето на специјалната награда за необични презентации во Санкт Петерсбург во рамките на форумот на словенските култури минатата година.